Денес со нас е Александра, она е еден од победниците на Pitch Army за 2022 година, поточно победникот на Летен предизвик 2. Да. Кој е Александра, од каде доаѓа, колку ослабе со нас и колку време е со програмите на Pitch Army? Вака, сега да, од почеток. Од почеток. Александра Јанковска, доаѓам од Прилеп. Со Pitch Army сум 3 години, од 2020 година. Летниот беше прв на кој што се пријави? Да, и ослабев околу 10 килограми. Која е твојата следна цел? Дали ќе бидеш дел повторно од летните предизвици и дали сакаш онака баш да згазиш и овој пат и да освоиш уште една награда? Уф, секако. Чекај, рече, овој одмор да го истерам. Па, ќе се обидам. Имам цел да ослабам уште барем 5 кила. Добро. Некаде и ќе си се вратам баш како што бев пред бременостите. Колку дечиња имаш? Имам две дечиња. Колку се големи? Иво и Ана. Иво е 5 години, Ана е 4 години. Поздрав до Иво и до Ана. На мама ѝ е супер сега во моментов, немој да ја мислите. Малку ја замарам да ми дава интервју, ама топ е. Издржи, ево, издржува. Мачно Да, е, се мачам на Малдиви. Се поти, значи не е лесно да си на Малдиви. Не е лесно да си на Малдиви. Очекуваше ли? Ти се веруваше ли дека? Очекував и верував и тоа ми беше главен мотив. Заради тоа што претходно имав пробувано неколку пати да ослабам, ама никако не можев да си додржам. Да. Ништо не можеше целосно да ме мотивира. Пробував, почнував, се откажував со други предизвици, со други тренери. И кога видов дека главното патување тогаш, нели, беше за Занзибар, Да. И му викам на сопругот дека мене ова само и ништо друго може да ме мотивира, јас да ослабам и да се стегнам и ќе одам Занзибар. Ама кога видов дека сум победник, ќе се онесвестам. Баш ми е мило, значи мило ми е што те запознав, има толку многу убава енергија, баш сите некако си се кликнавме, многу ни е Да, супер. како да се познаваме многу долго време, Да. вистина, не како да се запознавме пред неколку дена. Кажи ми само дали ти се потврди мислењето за мене? Очекуваше нешто поразлично да видиш, имаше некоја друга слика за мене или баш онака, што на Инстаграм, тоа тука? Да. Баш што на Инстаграм, тоа. Да, што на ум, тоа на друм. Да, и баш многу позитивно мислење имам. Кажи ми, имаш ли да споделиш нешто со девојките кои што ќе бидат дел од летните предизвици оваа година, а се со надеж дека ќе победат? Па, Кој е твојот совет? Онака. Ако сакаат да победат, треба да се придржуваат стриктно до програмите и да вежбаат квалитетно. И дисциплинирани. Дисциплинирани, да, секако. Дали ти беа кратки тренинзите? Ми беа кратки, затоа ги вежбав по три-четири пати некогаш. Да? Да. Значи сметаш дека сега може да бидат малку подолги? Може да бидат подолги, да. Океј, затоа што сме многу појаки годинава. Ништо, тоа е тоа. Ова беше Александра, последната за денеска, најсрамежливата, ама најтоп помина. Да те гушнам, фала што си тука. Се гледаме за кратко, тука не завршува нашата работа. Сега одиме, снимаме рилови.